74-годишен тетовец се здобил со изгореници обидувајќи се да го изгасне пожарот кој вчера избувнал во неговата куќа при експлозија на плинско шише. Во пожарот и на две лица им е укажана прва помош поради вдишување чад. Со интервенција на Тетовската територијална противпожарна единица пожарот бил целосно изгаснат, а увид извршила екипа од СВР Тетово. Тројца се повредени, од кои на тројцата им се земени и однесени у клиничкиот центар Тетово. За жал, викам, едниот е со потешки рани, дадено му е прва помош и пратено во клинички центар во Скопје. По нивно кажување, имало и една експлозија тука, значи, само што чуле експлозија и чадот, значи пламенот почнал да се шири низ и од една соба у другите соби, значи и температурата, и почнале луѓето да бегат и излегле надвор на време. Ние од наша страна, значи, отидовме со три противпожарни возила и со осум пожарникари. Пожарот за кратко време многу брзо го ставивме под наша контрола, значи, и после едно кратко време и го локализиравме пожарот и пламените јазици не ги оставивме да се прошират низ другите објекти, бидејќи таква е инфраструктурата таму кај што куќите, објектите се залепени една со друга. Од почетокот на годината досега тетовските пожарникари имале вкупно 251 интервенција. Дел од пожарите во затворен простор се предизвикани од плински уреди и неисправна електрична инсталација, а голем е и бројот на пожари на отворен простор. Во изминатиот период од слична причина како вчерашниот пожар, значи, сме имале околу 17 пожари, значи, што се догодиле низ објекти, 17 во слични околности. Значи, те од експлозии, те од плински боци, од електрична струја, значи, вакви пожари. Значи, на отворен простор сме имале околу 80 и нешто пожари. Почнале луѓето и да надвор да палат стрништа, меѓи, и палат контејнерите. Тетовските пожарникари, освен во гаснење пожари и интервенции во сообраќајни несреќи, периодов учествуваат и во спроведување на мерките за заштита од ширење на коронавирусот.